Кикбокс клубот Гладиатор Фајт од Штип под водство на тренерот Шенол Асанов постојано носи медали и пехари од големите меѓународни натпреварувања, а младите спортистки Антонија Тасева, Леонтина Миткова и Петра Долдурова носат медали од секое големо натпреварување. Антонија Тасева во краток период освои три медали: бронза на Балканското првенство во Нови Сад, а злато и сребро на Гран При Сараево во Босна и Херцеговина. Јас претходната недела се борев во Нови Сад, во Србија, каде што успеав да се пласирам со трето место. Подготовките беа тешки, бидејќи имавме цела недела тренинзи, имавме и сабота, понекогаш и недела, и тоа покажа резултат да се пласирам на трето место. Иако периодот за подготовки од Балканското првенство во Нови Сад до Гран При Сараево бил краток, сепак Тасева успеа да освои сребро и злато. Тасева за M-Net телевизија вели дека конкуренцијата на Балканското првенство била потешка. Поточно, немавме многу време да се подготвуваме за Гран Прикс, но колку имавме време се подготвувавме и успеав да се пласирам со прво и со второ место таму во две категории што учествував. На Балканското беше потешка конкуренцијата, секако, бидејќи тоа е потежок натпревар, а овде ми беше полесно, затоа освоив прво и второ место. Петра Долдурова од Сараево во Штип се врати со сребрен медал. Вели дека е задоволна од овој резултат, а да дополнува дека подготовките биле тешки, а резултатот е потврда за тоа. Јас настапив на минус 65 килограми и имав три борби, од кои две победив, а една изгубив. И релативно беше тешко за да се стигне до сребро. Па подготовките беа многу тешки. Секој ден имавме напорно тренинзи. Патот да се стигне до злато бил тежок. Вака опишува Леонтина Миткова, која на Гран При Сараево се закити со златно одличие. Па, патот беше тежок, бидејќи имав две борби и двете ги победив за да се пласирам за првото место, а имавме многу интензивни тренинзи и мислам дека тоа покажа дека сме ние многу спремни. Јас сум многу задоволна, бидејќи секако ова е искуство и секој пат имаме помалку трема и повеќе искуство и така мислам дека сите стануваме сѐ повеќе подобри. Антонија Тасева, Петра Долдурова и Леонтина Миткова уште еднаш потврди дека одлично напредуваат во своите кариери и постојано носат медали и пехари од големите натпреварувања. Штип како град на спортот може да биде горд на овие млади спортистки кои достојно го претставуваат градот потисарот, но и Македонија на меѓународната сцена.